Водич за дијагностички упатувања промовираше денес министерот за здравство. На магнетна резонанца досега биле праќање лица поради обична главоболка, а не со акутна или наеднаш настаната болка во пределот на главата. До 70% од направените магнетни резонанци се со нормален наод, што води кон тоа дека пациентите непотребно се испраќаат на ова испитување. Водичот е превземен од Британскиот кралски колеџ на радиолози. Очекувам дека со имплементацијата на овој водич ќе ги избегнеме непотребните зрачења на пациентите, ќе избегнеме непотребни трканици, односно прекумерно или надпотребното упатување за користење на вакви сложени и скапи дијагностички процедури и нормално ќе овозможиме и определени заштеди во здравствениот систем. Доколку специјалистот го прекрши протоколот и поради тоа му е наштетено на пациентот, истиот ќе одговара за лекарска грешка. Отстапки ќе има само во одредени случаи, доколку по проценка на специјалистот тој мора да делува различно од правилникот, но и за тоа ќе мора да информира.